Владата се става над правосудството, ке стане главен судија ако се оствари предлогот на Бујар Османи. Според законското решение за рестрикции, судбината на оние од црната листа на САД ќе биде во рацете на премиерот и колегите, дури и без правосилна судска пресуда. За нечiji мандат да заврши пред време, мора да бидат исполнети одредени услови. Според предлогот, првиот е да има обвинение, но тоа нема да биде доволно. Финалниот збор кој ќе биде функционер, чиј имот ќе се конфискува, која фирма нема да смее да учествува на државни тендери, ќе биде во рацете на македонската влада. Доколку помине на влада и во собрание, покрај за црната листа на САД, ќе важи и за рестриктивните мерки на Велика Британија. Државните институции ќе имаат задолжение да ги достават до обвинителството сите докази поради кои некое лице завршило на црната листа. А јавното обвинителство законски се обврзува веднаш да почне постапка, кривична постапка, вклучувајќи и конфискација на имот, и доколку заврши таа истрага со подигнување на обвинение, тогаш се воведуваат два нови инструменти, а тоа е времено престанување на вршење на јавна функција и забрана за учество во процесот на јавни набавки се до правосилна судска одлука. Она што може би е проблематично е правото на владино селективно одлучување кој би останал ако не на функција и кон кого би биле активирани мерките. МНР, МВР, Агенцијата за разузнавање, АНБ и Управата за финансиско разузнавање можат само да испратат предлог до Илинденска, а последниот збор ќе го имаат премиерот и колегите на владина седница. На крај пак останува одлука на влада. Дали ќе донесе одлука, кој вид на одлука ќе донесе и кон кого ќе ја однесе. Значи сето тоа е прашање кое што е во надлежност на самата влада. Значи нема поинаков начин. Се друго би било противуставно. Османи поддржува овој предлог закон во собранието да влезе што побрзо, а да биде донесен со европско знаменце, и покрај тоа што на министерот дел од експертите директно му посочиле дека ваков предлог закон е контра Европската конвенција за човекови права. Експертите од Министерството за правда и за ова сметаат дека е надвор од Европската конвенција за човекови права, презумпција на невиност, завршување на судски одлуки. Јас имав консултации со други експерти и на крај правниците од Министерството за надворешни работи. Како причини за можно воведување рестрикции покрај законите за меѓународна безбедност и демократијата, според предложеното ќе бидат корупцијата, злоупотребата на службената должност и хибридните закани кон државата.